Почитувани, работниците како никогаш досега се понижени и обесправени. Откако ДПМНЕ е на власт, во оваа држава работничките права постојано се кратат и намалуваат. Мобингот кон работниците царува. За боледување, наместо 80, сега работникот добива 70% од платата и тоа со задоцнување од повеќе месеци. Паричниот надоместок за технолошки вишок од 5 години сега е намален на година и половина. Намалени се висината за надоместок за испратнина и за гарантираниот годишен одмор. Благодарение на новиот закон за работни односи, изгласан од пратениците на ДПМНЕ, работникот во Македонија е на ветрометина. Работодавачот може денес да ве прогласи технолошки вишок без пардон, а веќе утре на вашето место да прими друг. Зарем тоа ли е закон кој ги штити вработените? На илјадници сиромашни им ја скративте социјалната помош затоа што береле пластични шишиња. За сето ова најдобро сведочи и податокот од угледниот лондонски весник Економист, кој Република Македонија прогласи за земја со најголем индекс на мизерија. Е, таму, на Груевски ни рекламите не му може да му помогнат. Господо ДПМНЕ, ако навистина се грижите за работниците, ако навистина сакате граѓаните да имаат подобар живот, тогаш немаше да ги фрлате нивните пари за споменици, палми и жални врби, плажи и бродови. Заради сето ова, народот сметката ќе ви испорача на следните локални избори.